Управниот одбор на Фудбалската федерација на Македонија одржа седница на која се утврдени пропозициите за новата сезона во Првата фудбалска лига. Овие пропозиции се донесени за да не се повтори случајот од минатата сезона, кога првенствата поради COVID-19 беа прекинати. Но во заклучоците нема ниту збор за вторите лиги, како тие ќе се одвиваат, кој за нив ќе ги обезбедува тестовите за COVID-19, нема ни збор и за куп натпреварите. За Фудбалската федерација на Македонија, како вторите и третите лиги да не постојат. Според овие пропозиции, ако се одиграат до 50% од натпреварите, тогаш првенството во Првата лига се поништува. Во случај да се одиграат од 50 до 75 на сто од натпреварите, табелата се замрзнува. Нема да биде прогласен шампион, но нема да има испаѓање од лигата. Само ќе биде земен предвид пласманот на екипите кои треба да играат во европските купови. Доколку бидат одиграни над 75 на сто од натпреварите, ќе се прогласи шампион и ќе има испаѓање од лигата со промоција на нови прволигаши.